Иначе, за тие што не ме знаат, јас сум Бојан Велевски, за тие што ме знаат, јас сум исто така Бојан Велевски. Иначе, као хоби се бавам со глума и со стендап, а по професија сум баксуз. Сега ќе ви кажам и зашо. Значи, ја на времето, кога првпат сум се родил, кој свати, свати. Значи, на времето, татко ми многу сакал да има ќерка. Еве ја ќерката. Малце со брадичка. И тука има, ама не, тоа не е битно. Не, тоа беше ирелевантно, ирелевантно беше. Непотребна информација. Тоа ти е као некој кој ќе ти дојде, она, знаеш, си седите, си правите муабет, ти се убацува трета особа, блиска, вика: „Леле, брат, како сум се посрал сеа у пичку мат.“ Не, фала за информацијава, мислам, немаше да спијам, бе, брат. Кој ти курац да ти е? Немаше да спијам, бе. Затоа беше ирелевантна информација. Нема везе. И татко ми на времето многу сакал да има ќерка. Е, сега, татко ми се вика Зоран Велевски, ама на времето имаше тука у Скопје еден многу популарен балетан, повозрасните го знаат, се викаше исто така Зоран Велевски. Велам имаше, бидејќи човекот веќе не е меѓу нас. Јас сум роден у исти ден со ќерката на Зоран Велевски. Да, жива вистина. И доаѓа татко у болница, нели, бидело тоа што бидело, доаѓа татко у болница, докторот вика: „Зоран Велевски?“ „Да.“ „Зоран Велевски, овај, сопруга Велевска?“ „Да.“ „Велевска?“ „Да.“ Земени, втори спрат горе, шо биде? „Ќерка!“ Одма тука вртење телефони, дедо, баба една страна, дедо, баба друга страна, чичко една страна, баба, дете, сите доаѓаат тука, плехови, музика, ау, се дешава 300 ствари, бомбонјери, фрчат скари тука, идат нагоре, се качуваат на втори спрат, влага, еве вашата сопруга. Братче, ја може сум пијан. Овоа е ќерка ми, брат, али овоа не е жена ми 100%, еј. Женава го гледа, вика: „Докторе, ја не сум пијана, тазе породена. Овоа е ќерка ми, али овоа не е муж ми, другарче.“ Чекајте малце сега, Зоран Велевски? Да бе, да, Зоран Велевски. Велевска, да бе, да, Велевска. Балетанот? Не бе, ја у железница работам. Ау, ти си другиот Зоран Велевски, бе. Ти си на трети спрат горе. А, и шо? Машко. Пу да ти. И дошол татко и кога ме видел, прво, кога првите зборови му биле: „Пу да ти бам, баксузот да ти бам.“ И како да се вика детево да не се вика баксуз, Б, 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 Бојан. И така се роди Бојан Велевски, баксузот. Али види, има една позитивна ствар. Тазе увезени мунгоси. Ау, многу ги обожавам у Гевгелија, имавме какви мунгоси имав у Гевгелија, тројца напуштија пред време. Не ме терајте. Значи, баксуз, братче. Баксуз, али види, има една позитивна ствар кога знаеш дека си баксуз. Барем знаеш дека никад нема да фатиш у кладилница, бе, брат. Не фаќаш у кладилница, крај. Значи, јас сум толку баксуз, што и да сакам да уплатам ливче, ќе ме згази кола на пут до кладилница да ти е. Значи, не бе, брат, не уплаќам, разбираш? И сакам да прашам тука од мажите у публика да крене рака некој, дали некој имал грда девојка у животот? Шо рече? Само мушко си имал? Не те разбирам, брат. Ќе речев да ти рече грда, да те разберам. Вака не. Валјда он те разбира од таму. Може да си размените бројчиња после. Ќе ви биде интересно, еј. Па еден црнец ако ви се, леле, јако ќе биде. Ќе јадете банани цел ден, зрели. Она, јако зрели банани. Скоро црни, она, знаеш. Со многу витамини. Значи, не, добро, битно ми е дека се забављаме, тоа е најбитно. Значи, види сега, грда, грда, у реду, у реду. Види сега, нели као жените важат за понежна половина, за поубава половина. И тоа, знаеш, кога имаш грда девојка према внатре, меѓу вас не е проблем. Према надворот проблем, братче. Значи, нели, доаѓаш и викаш: „Добро вечер, јас сум Бојан, А ова е мојата половина. Значи, види, од друга страна, на пример, па, океј, добро, а на пример, кога другар ти ќе си фати јака цура за девојка, муабетот у друштвото е многу конкретен. И конкретно насочен кон конкретни точки. Нозе, гс, цицки, уста. Леле, брат, каков гс има и. Леле, братче, колку е, леле, ау, братче, ако ти е цура, не би, просто не ме сваќај погрешно, брат. Значи, конкретно е, има за што да се прави муабет, разбираш? Имате муабет, кога е грда, што ќе му кажеш, брат? А он среќен, као овој, фатил цура, разбираш? Конечно! Една му е, таа е! Абе, братче, има една песна, викаше: „Ние живот и една жена“, ама не ја знаеш таа. И доаѓа типот, вика, среќен, вика: „А, братче, кажи каква е? Јака.“ И сега ние стоиме ко црепо и пет души го гледаме. Да бе, брат, топ. Општо е, разбираш? Да бе, да, онака, ја бе, цура ко цура, разбираш, топ. А у тело? Кажи колку јак у тело. У тело? Топ карактер има у тело, братче. Кога ќе ја видам, многу убави очи има у тело да ти е. Значи, толку е грда, што кога ќе го отвори фрижидерот, пола храна се расипува, бе, брат. А ова го зборам од искуство. Мене никој не ми дава дома да се фатам за фрижидер. Сигурно ни на тебе, брат. Од тука те гледам. И сега, нели, наполнив 27, сега у јануар ќе правам 28, немам коса. И од дома те бркаат: „Ај бе, шо направи, иди жени се више, да не те гледаме више од дома, шо е ова?“ И сега викам: „Добро, ајде да се женам. Која да ја земам, бе?“ Е, викам, размишлям, сакам спортистка. Тенисерка, братче, за тебе ти бапне една клоца, толкави бутови имаат. Има цела недела да кривиш, вака ќе идеш. Викам, тенисерка да земам. Види, со тенисерка има да се осеќаш као најболи јебач у маало. Ао, братче! Ти ли си тенисерката, бе? Дој да те земам, ела позади. Ела, ела позади. Да баш да видам како овоа, како преминало. О! Тенисерка, братче. Знаеш зашо ќе се осеќаш као највеќе јебач у маало? Не дека она е толку згодна, туку колку многу јако стенка као тебе, бе, братче. Многу јако стенка, бе, брат. Сте гледале ли женски дуел у тенис? Тоа ти е као лезбиски порнич. Да, само што тенисерките боле стенкаат. Сте ги слушнале ли? А! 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 Онаа Курликова. А! Шо личи тоа, бе? И ја дома, у недела, у 3 саат, гледам на Евроспорт тенис, на муте. Мутав се правам. Мајка ми спие, трета смена на работа била. Овие врискаат. А, у, а. Жената вика: „Сега ли најде порничи да гледа у 3 попладне? Па у дневна не можам на мочење да искочам. Не е нормално, виде, будала неваспитана говедо.“ А нема везе, ти тенис гледаш. А добро што не е пинг-понг у пичку матер. Како ќе звучи у пинг-понг? А!